Веќе почнавме да добиваме извршни решенија за наплата од одредени веледрогери и така економски оператори. Со повеќето од нив до сега успеавме и направивме репрограмирање на долгот, но тоа е само одложување на она што мора да се заврши. И тука малку стравуваме затоа што имаме можеби неотворено блокирање на испораките, но ете така не ви испорачуваат доволни количини на нешто што ќе побарате и тоа веќе станува проблем. Ние не зборуваме за аспирин, не зборуваме за лесни и ефтини лекови, ние зборуваме да кажеме за инсулин, за скапи антибиотици и останати скапи средства кои мораме да ги користиме со нашиот вид и обем на работа. Значи на некој начин Тоа е една, така да кажеме, една тивка блокада. Еве, например, Мак Петрол децидно кажа да доколку не платиме две цистерни, две по две, нема да ни испорачува, значи за две платени една ќе испорачат. И тоа е нешто што ние сакале некеле ќе мораме да го направиме овој месец. Колку и да е топло, сепак ние барем едно 4 до 5 часа во текот на денот грееме. Колку имате долгови, можете вака? Долговите се релативно големи и јас би кажал дека се некаде околу 30 до 35% од нашиот годишен буџет. Тоа е нешто што мислам дека до крајот на годината, ако нешто не се превземе со наше растеретување околу бројот на прегледи, операции и се останати интервенции, особено фако операциите, очните операции, или нема некакво дополнување на буџетот за што сметаме дека ќе има, дека се ветува, ќе биде тешко. Тогаш предпоставката е дека над 60% до крајот на годината ќе имаме долг од нивото на буџетот.